Престижната ревизорска куќа Рафаеловски консалтинг е одбрана за презентација на новините во Законот за финансирање во спортот во рамките на Република Македонија. Презентацијата ќе се одржи на 1 јуни во салата за седници на Советот на општината, а се очекува присуство на локални стопанственици и бизнисмени кои се заинтересирани за поволностите што ги нудат новите законски одредби. Организатори се општина Кочани и градскиот фудбалски клуб Осогово, кој практично е и најзаинтересиран. Инаку, презентацијата на Законот за финансирање во спортски екипи и спортисти доаѓа во време кога фудбалскиот клуб Осогово е пред голем предизвик наречен Втора лига, каде ќе требаат значително поголеми средства од досега издвојуваните за реализација на првенството. Актуелното раководство на клубот размислува и за изнаоѓање стабилно и долгорочно финансирање од кое бенефит ќе имаат стопанските субјекти, но и клубот. Меѓутоа, на спрегата помеѓу законските решенија и бизнис секторот, позитивно и со надеж гледаат и другите спортски колективи во општината и пошироко, на кои токму финансиите им се непремостлива пречка во остварувањето на подобри резултати. Токму затоа, организаторите се надеваат на масовно присуство и успешна презентација.